Потомците на македоноидите ја открија вистината за нивните браќа и покрај долготрајното укажување дека освен нас постојат и монголоиди и негриди, тој факт изгледа беше неприфатлив, штом во чуден момент, на настан кој би требало да има сосема друга димензија, со мала, полурасистичка забелешка, пејоративно беше промовирана вистинската разлика. Полека го очекуваме и првопласираниот на маратонската трка од 42 километри. Го имаме овде на лед дисплејот на плоштад. Знам дека не е од Македонија, вака по бојата. Електрична енергија. Само тие што не ја чуле македонската молитва може да имаат ваква интерпретација, но изгледа дека ќе мора да се интервенира врз нејзината содржина, за да се адаптира на новото време и услови. Особено што во рок од две недели од истиот олтар се повикува на потребата за поклонение кон новиот Месија. Повторно ќе победи. Моли се да биде премиер. Значи, моли се да ни биде премиер. Моли се да ни биде премиер. Електрична енергија. Улогата која се наметнува може и да се случи и тоа по промисла на креаторот, оти очигледно постоењето на некаква агенда, со оглед дека и самиот пратеник не баре реинкарниран, посочува на тој феномен со тврдење дека еднаш веќе бил тука, говорејќи за себе како за нова душа во старо тело. Тоа се луѓе со кои што ние во животот се познаваме, сме соработувале во оној претходен живот и така натаму. Електрична енергија. Уште една причина за космичките влијанија е и фактот дека нивните опоненти самите зборуваат дека имаат лоша судбина, па ја доведуваат под знак прашалник и потребата на граѓаните да ги бираат, штом никако да им се потрефи богоугодна клима. Таква ни е кармата како СДСМ, едноставно го немаме тој комодитет како ВМРО-ДПМНЕ да трошиме пари народни на ступидни проекти, туку имаме ковид кризи, не знам, имаме енергетски кризи, имаме војни на електрична енергија. Самиот податок дека немаат касмет не значи дека треба да се потрудат да ја променат. Ама очигледно дека ништо не научиле или немало кој да ги учи, па и натаму го плаќаат данокот на неискуството. Ја со Киро Глигоров, он кога ме учеше како да гледам у иднина, ја стигнав до 50 години. Киро гледаше до 200 години. Електрична енергија. И на крајот, визионерството на Глигоров беше географски лимитирано. До Белград. Видовитата ученичка има поширока рамка. За 50 минути ќе одбројат, ќе речат: „Еве ја Галиција ваму, ова онаму, Запорожје, не знам што, Одеса.“ Ајде со здравје, идемо даље. Мајсторе, шо е на список? Полска беше. Идемо даље. Кога ќе стигнат, не знам, до Лондон или до Париз, ќе ни јават. Електрична енергија. Изгледа заврши ерата на јасновици. Гатањата на тие што се фалат со вакво знаење пропаѓаат. Најчесто уште и пред да ги соопштат.